Тој атрибут прилеп што го доби, како град на пркосот и град на непокорот, остане и понатаму, ние сме сведоци и со право му беше доделен овој орден град херој во тогашна Југославија. Мислам дека сите треба да бидеме задоволни и горди што со ова што го имаме. Горди затоа што и после ослободувањето прилеп даде своји дејци во општествено-политичкиот живот, културниот, во економскиот, технолошкиот развој на државата, спортските активности и така натаму. И сега сме сведоци дека прилеп и понатаму учествува во целата проблематика што се случува не само во Прилеп и во Република Македонија, и понатаму сме заедно присутни и се ќе правиме за воиднина, за тоа што го знаеме патот, го знаеме, ја знаеме целта и се она што треба да го направиме за Прилеп и Република Македонија да влезат во НАТО и Европската Унија, затоа што тоа е иднината на Прилеп. Нека ни е вечен 11 октомври и нека ни е вечен орденот на Прилеп град Херој. Благодарам.